Многу години имавме чувство дека ја пропуштаме секоја шанса и дека лоши работи се случуваат на државата. И на граѓаните, и на луѓето, на сите нас ни е доста од лоши вести, од трауматични искуства. Денеска е ден кога можеме да кажеме дека нешто успеавме заедно, дека за оваа држава издејствувавме две историски шанси, почеток на преговори со Европската Унија и покана за НАТО, и да кажеме дека кога сме заедно, кога знаеме што сакаме, дека навистина можеме да покренеме планини. Мислам дека чувството на сите денеска во различни градови низ Македонија е токму тоа. Сакаме добри вести и сакаме резултати. Заедно можеме да ги оствариме. Колку пари се потрошија за овие прослави? Како што кажа канцеларијата од влада, дека веднаш по завршувањето на настанот, сите информации ќе бидат дадени на јавноста. Вие знаете дека и до денеска за сите теми, па и за оваа ќе важи истото, владата никогаш не ги крие ниту податоците, ниту информациите. Секогаш сме достапни за прашања, секогаш не даваме само изјави, туку очекуваме и тешки прашања. И прашање е само на момент кога ова ќе биде достапно. Јас очекувам дека од понеделник овие податоци ќе бидат достапни.